Зошто кога ќе идеш овде и кога ќе купиш глобус, така, зошто има глобус на цел свет, а нема, да речеме, глобус на Македонија? А ја имам нива од дедо ми, наследство. Зошто нивата не е округла, бе? Фигуративно сега, Гоце Делчев цела Македонија замислуел као нива за, во ове поле за... Како, така е. Оти не е округло. Така е, оти не е округла. Шо е това инфлуенсер, бе? Инфлуенсер си, цело време сликаш такова, тураш слики на Инстаграм, на воа, ноа. И, например, сега воа шо е, ќе го туреме на стори. Како? Шо е това стори, бе, разбираш? Е, море, ви. Сега воа што се сликаме сега и ја тоа ќе го турам на стори. И сега сите ќе го видат и ти ќе речеш, де, избриши го, ја ти речем, не може да се стори. Добар ден. Шо е ова Скопје, море, 2 сата паркинг барам овде, све нешто се плашчат, паркинг овде, онде се 1 сат 70 денари, бе. Кај го имат после Охрид скап бил овде. Доста е за денеска за вие подкаст. Ај, толку е. Вие сте една декаденција што го влече општеството назад. Добро вечер и добродошле у подкастот на Жарко Димитриовски. Јас сум вашиот водител Жарко Коропишки. Јас сум ваш домачин оваа вечер, а наши гостја ќе бидат од мојта ваа страна што е лева, вас ќе ви дојде десна, Тошо Малерот, актер. И јас сум, бе, јас сум посебно возбуден. И господинот Паника Миле, актер со карактер. Да, мене би ова посебно било. Чекај, чекај, не сум завршил да кажам, сакам дека покрај вас и гледачите може да учествуваат, дека ваа емисија, иако е снимена, значи, нашите телефони нон-стоп ѕвонат, еве ги слушам и цело време ви поставувате прашања, сакате да учествувате, значи не е проблем, може да поставувате прашања и у вие подкаст ние ќе одговориме на сите прашања за кои што ќе успееме да најдеме соодветен вакво што е во што е одговор. Еве, тик, тик, идат пише. Ајде бе, батка, дај некое прашање, аман. Додека нашите прашања пристигнуваат, јас само да кажам дека сум прв пат на по подкаст и дека сум многу возбуден и дека сум, многу ми е драго со вас, со вака. Батка, ти си прв пат, ја не сум прв пат, гледам, нема фаца за подкаст, бе. Како да ти кажам, така, бе? Тошка. Нема, бе, нема, дупи, нема, нема, бе, сега, тоа, све со телефони снимаме, де сум видел камери. Направи се вака и... Вака? Е, се ова е другаче. По дебатни емисии нека отиде, он со тако му е фацата, сега, што подкаст. Исто, да. Добро, дозволите, еве, имаме вакво прашање. Што мислите за падот на акциите на Тесла, додека Елон Маск е во администрацијата на Доналд Трамп? Јас искрено да ви кажам, не би го поврзал директно со неговиот влез во администрацијата, али без разлика, нашиот гледач поставува прашање. Види, Цацко, да нашите гледачи треба да се одговори. Јас, иако сум за економија сум тата-бата, не би го поврзал тоа со Елон Маск. Елон Маск, од со тоа Тесла што направи, со кога го купива Твитер, се сечате? Како и кога го направи Икс, и од тоа го користи за да може поише да си го цеди мислењето, и онда со шпекулации и го дигнава ова, и Тесла акциите отидоа овде, и после кога влега овде, и они ги шитнава, овој да уведе царини све, целата се исплашива инвеститорите, оти они се како зајак, та, чуе ли, пуф, и они бегат, ги шиткат акциите, они паѓат, овие паче ги купат, после ги купат, така да сакам, ова не е финансиски совет, ја не сум, иако, ја можам да ви кажам, ја што правам, ја што правам и ја у тоа не улагам, а ти видете. Така да не би влагал повеќе. Слушам од преска, прво ништо не те разбрав. Ја, кога паднале акциите, ја за акции од старо време. Прво немаше акции. Добро. Имаше една женска и висна газот и падна акциите, ја, тој термин го знам од тамо, ја. А ја па знаеш од кога знам? Е, па. Ам ти знаеш колку работни акции имаше на времето? Имено. Козара, па, батка, бе, па тоа зборам, бе, батка. Тоа зборам сега, акции, какви акции, бе? Ја мислам дека ова прашање до, гледа, гледачите, јасно ли ви ова? Никому не е јасно, одиме со другите, и вака сакаме да има можност да се искаже моето. Добро, добро, да. Да иде. Батка, да, ја те почитувам тебе. Еве те, момент, момент, полека, полека, економска тема. Се извинам. Не може полека, не може гледачите да чекаат. Извиняваме се. Они стално имаат приоритет. Дај питање, батка. Има прашање некој? Вика, кога е приоритетот во прашање, дали можам со приоритетен упад да го снимам колен? Ала, воа Што да? Не бе, воа јас со пуштав порака. За мој термин. За да си го снимам коленото, сум си измешал тука. Уживајте во одлично телевизиско и филмско доживување со А1 Explore TV. Гледајте ги вашите омилени ТВ канали, филмски наслови, детска содржина, 7 дена нанапред и 7 дена наназад, со можност да паузирате, снимате, премотувате и опција за потсетник, римајндер, за никогаш да не ги пропуштите вашите омилени содржини. А супериорниот оптички интернет на А1 Македонија ви носи стабилна конекција, неверојатни брзини за даунлоуд и аплоуд, истовремено поврзување на повеќе уреди со висок квалитет на услугата. Батка, мислам дека за вас многу соодветно прашање. Изволте. Односно за тебе. Уште една економска тема, влијанието на инфлацијата на шваларајот у нашето опкружување. Не само потесно, пошироко. Види, сега да ви објаснам нешто. Сакаш у државата, сакаш у општеството. Не, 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 сегде у свет. Швалеризам е правец. Па као што е рок-н-рол. Швалеризам или швалерај? Или тоа се нијанси исто, само? Исто е тоа. Тоа е исто. Него викат, швалерај е глагол, а швалеризам е правец. Швалерај го викат некој попрости, сега да не покажувам у тебе, да, швалеризам е правецот. Значи, тоа е дружба. Швалеризам е правец што е многу застапен у градов. И пошироко. И најшироко. И најшироко. И најшироко. Швалеризам е. И сите се, 90% е швалеризам. Да не речем 80. Да не речем 70. Добро, да не го Да не речем 60. Може ли да го конкретизираме? Кажи. Кога викаш најшироко, сега, на што се мисли на широко? Волку, волку, волку или волку? Тоа е ствар на договор. Се е ствар на договор. Зависи од Ја па мислев дека е тоа природна состојба. Не е природна. Волку, волку, не е природно, тоа е, се е ствар на договор. Добро, ја мислам Не знаете да се договарате. Ја мислам дека нашите гледачи ќе бидат Имате друго прашање. Имаме друго прашање. Како да познаеме дали крставиците што се продаваат на пазар се домашни или странски или не се? И никад не ми текнало вакво битно прашање да Е, сега, овоа може да го поврземе сега, може да го поврземе со дали волку или волку или онолку со крставица. И тоа се поврзува. И со моркови може. Крставиците се, и со моркови може. И, има. Да. Ако сакате, ја ќе ви кажам како ја ги познавам. Ја обично кога идам на пијац, и идам на овој овде или оне, и воспоставувам блиски контакт со лицето што ги продава. И му викам: „Извинете, господине, овие краставициве од кај се?“ И они обично викаат: „Овие се домашни или овие се од џардињера“ и све. И тука има више психолошка анализа. И имаш, зависи од, знаеш, дали те гледа у очи, дали друг му вика: „Сачекај, се ќе дојдам.“ И ако ти каже дека се домачи, онда 50% има шанси да се тачни. И онда ја гледам дали е краставицата права, дали има на нејзе флекници. Ако обично малите домачи краставици, они имаат и вакво едно, малци имаат една таква една полу... Заоблена. Не полуосовина, полу... Као главучка. Полукривина, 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 да. И онда тоа е домача, а тоа што е поправа краставицата, тоа ти е увоз. Тоа би било ова што се однесува до краставиците. Човек што се разбира. Добро, човек се разбира. Јас само да кажам едно мое сознание, што моите истражувачки работи го покажуваат. Значи, ако у случај одиш на пазар и ти понудат танка, а дрга краставица, таа е од увоз. Ако се куси, а дебели, тие се наши. И ги прашувам, ја дури направив анкета со, викам, какви краставици најмногу барат нашите домаќинки кога одат по пазарот, кога. Они викат, сите барат, викат, дрги, а дебели, а такви нема. Ја вчера да па вика исто, има ли, вика, едни теки подолги, една госпоѓа вика има. Друга вика, има ли, вика, подебели, има. Друга вика, госпоѓо, вие каква сакате? Она вика, нема врска каква ќе ми даеш, мене ми е за салата. И така, да. Па тоа сакав и ја да речам сега. Ја не знам зошто уопште се прави ова. Абе, тоа со еден обичен рез се прави, тик, тик и готово. Да. Го правиш како сакаш. Фала многу у секој случај, да видам сега за сега дали Ми беше задоволство да сите овие елоквентни Ау, ова е, оу, тоа е Има уште некое прашање? Оу, дали земјата е стварно тркавалезна? Дали ме разбира, тркавалезна е на кавдаречки? Тркавалезна. Тркавалезна. Округла, сака да каже. Се мисли дводимензионална, дали е рамна или дали е као геометриско тело? А море, одговара, ти се одговара, не знам што се мислиш, од кај да го знам ја што мислел. Види. Прашал гледачот ти. Ја лично мислам да земјата е топка. Ја дома е, на пример, зошто кога ќе идеш овде и кога ќе купиш глобус, така, зошто има глобус на цел свет, а нема, да речеме, глобус на Македонија? Си видел? Дали тоа не ви е вас сумњиво? Чека сега малку, ја да те прашам нешто друго, батка. Ја имам нива, А карта на Македонија ќе ти најдат и од голема Македонија карта, али глобус од Македонија нема. Нема. А од светот ја имам нива од дедо ми. Наследство. Зошто нивата не е округла, бе? Батка? Колкава е нивата? Голема е. И треба да е округла. Од Македонија поголема ли е? Па сега од Македонија, не е битно дали е поголема. Зошто нивата не е округла? Па то сакам да ти кажам. Истото тоа. Нема, шо? Ти дали е поголема од Македонија? Па еве, фигуративно сега, Гоце Делчев цела Македонија замислувал као нива за, во ове поле за. Така е. Оти не е округло. Така е, оти не е округла. Тоа сакам да кажам. Па да моето доваѓате. А знаеш ли зошто е округло? Зошто нема глобус на Македонија, за тоа не. А зошто нема глобус на Македонија? Ако има глобус на Македонија, и сега глобусот е глобус, така? Еве, замисли, во округло е. Добро. И сега они почнуваат да копат нивата од тука, од горе. И тик, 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 кога ќе дојдат долу, може да паднат. Е, за тоа нема глобус. И за тоа е прикажано како рамна карта. Тоа сакам да кажам, батка. Така, види, види. Тоа е чисто од практични причини. Од нај. А у основа, што е битно дали е округло, дали е округло, не. Битно е да има просперитет, битно е да има задоволни граѓани, битно е да имаме шанси да влеземе во Европа, битно е да има шанси да излеземе навечер да потрошиме некој динар. А Европа, и Европа кој знае дали е округла? Ја ги Европа не. Па не, не, тие што мислат така. Јас сум бил у пет држави, у пет држави за една недела, се порамно оде. Се порамно, така. Една на долнина немаш. Овие ваквите као вас у ChatGPT ги викат равноземљаши. Вие сте една декаденција што го влече општеството назад и толку го влечете тоа назад, да не може ни да сакаш да се исправи земјата, не може. Дали, како може то, со такви ставови, јас да сум присутен на вакви интелектуални разговори и ви да ми тврдите мене дека нивата зашто ти биле оваква, и ти, па то, па ти, па ја демонстративно ќе си одам или поставувајте тоа. Нема да си одиш, нема одење, нема одење. Чека малку да ти кажам. Чека да ти кажам. Како ти мене ме вреѓаш у мој подкаст, бе? Што те вреѓа? Сакаш ти избркам сега. Чекајте малку, бе, чекајте малку вие двајца, чекајте малку вие двајца. Стој, кочи, кочи ти, кочи ти, ти кочи. Значи, ја функционирам тоа што гледам. Ја преска го кажам, нивата рамна, рамна. Земјата била округла, ја не гледам дека е округла. А каква земја има дивата? Ровка. Кафејавкаста. И? Нека црна. Ко ќе земеш земјата, да грутка земја. Рамна е, рамна е. Земја да грутка земја. Да. Рамна ли е? Рамна е. Грутка. Кога ќе ја иситнам, е рамна. Ти си луд. Ви, како, грутка, кај си видел ти? Рамна е со тракторот ако поби, како може да е рамна? Ама ти вака кога триш у ракта, она е топка. Па топка. А пушти ја на земја, видиш дали е пак топка. Одма тррр, рамна станува. Е, па чека бе, и бомбони кои јадеш се округли, сега ти. И па сега. Ама тие де се од земја, бе? Од шо се? Па од нешто се става. Од шо се? Од земја, мене 50 пати ми имат бомбончиња паднат на земја, си ги земам, си јадам, округли се. Па така да. Да. Јас се извинувам на гледачите што Значи, вие можете слободно да поставувате прашања, во нашиот подкаст ви кажеме, ние во ова се работи за интерактивен подкаст, значи може комотно да поставите прашања на сите можни, па дури и невозможни ќе одговориме, колку што можеме. Додека ти стигне другото прашање, сакам да кажам дека ама не ми се бендисуе многу. Дека би овие разбеда, ако викам ја дека е декадент, ова е демократија. Па, тоа, ова, тоа. Кога видиш, тоа, ти имаш различно мислење, ти имаш различно мислење. Доби повеќе за помалку. Со КБ пакетите на Комерцијална банка доби ги во еден пакет твоите омилени банкарски услуги од Комерцијална банка и уживај во привилегиите на современото банкарство по поповолни услови од редовните. Изберете еден од трите пакети и уживајте во повеќе производи и услуги, плаќајќи само една претплата. Без разлика дали ви требаат повеќе можности за онлайн плаќање, преферирате бесплатно одржување на сметките или сакате дополнителни поволности, КБ пакетите ги имаат сите решенија за вас. Изберете го пакетот што најмногу ви одговара и уживајте во сите придобивки што ви ги нуди. Не чекајте, погледнете ги КБ пакетите денес и откријте како плаќајќи помалку добивате многу повеќе. Сакам да ви кажам дека ние ви обеќаваме дека ќе има повеќе гости во емисијата, дека повеќе дебатираме и очекуваме у секој момент за тоа да се појават и другите гостија што ни се. Така да, слободно поставувајте прашања, не се стегајте, нашите телефони цело време ѕвонат. Слушај, ние стварно, ама се заседовме као на слава. Ајде си идеме, има и други гости, гледаш, нема место. Балда е трпезата. Има, не е само слави, има и прослави. Драги наши подкастатели или гледачи, не знам как да ве наречам, не сум сигурен дали постое веќе соодветен термин за вашата присутност во нашата емисија. Сакам да кажам дека ние сега поминуваме у вториот дел на нашата емисија, каде што ќе се надоврзиме на дебатите од претходните наши што беа соучесници у денешниот наш подкаст. А пред да го направиме тоа, пред да ги најавам нашите гости, само да ве потсетам дека концертите за 16 и за 17 мај за 30 години К15 финале се више распродадени и од третиот концерт, што треба да се одржи на 18-ти, купчето карти беше волкаво, а сѐ уште волку останато, така да со време набавите си карти, за да можеме таму заедно да се забавуваме и таа вечер, третата вечер на нашиот трет концерт. А карти дека може да купат? Е, он више ми се убаци, јас само што мислев да ги најавам, само пред да ги најавам да кажам, карти може да се купат на kupikarta.com или kupikarta.com, така што би рекле тие поинтелигентните. Ти многу се разбираш, Блажо, разбираш. Ево ги другиот се јави. И сега имам чест да ги најавам искрено, покрај тоа што не верував дека до сега волку тешки селјаци сме имале као гости у било кој подкаст. Господата Блажо! Блажо. Добро вечер. Добро вечер, добро вечер. И господинот Ристо Разбираш. Добро вечер. И господа Фала, разбираш. Блажо, разбираш. Поштовани селјаци, добродошле као господа у нашата емисија. Не знам сега темата дали ќе го фане во ова прашање. Јас, ако сам селјак или мислам дека сам селјак, ние сме активисти у граѓанско движење. И ја и Ристо, разбираш, ние сме многу активни у тија дел и мен тука сакам и да апелирам и у камерата тука да кажам, Де наместија камерата? Не, абе, апелирај директно у камерата. Не, не, у камерата, сега ќе кажам камерата. Ни таа дискриминација што ја трпиме, значи, ние сега тука треба стан у Скопје да купиме за да може да се зачлениме у граѓанско движење, иначе не не примат. Дали е тоа поштено, е, Ристо, де, ти кажи му него, дали е така Блажо, нешто? Разбираш, сега да ти кажам нешто. Па и на тебе и на тебе да чуете. Сите станове овде што викат кризата со становето, кризата со становето сега што е, квадратот зошо бил, многу имало празни станове, затоа што сите селјаци тука купиме стан, за да можеме да членуваме у граѓанското движење. Така ли е? Вие сте селјаци, ама ново компоновани. Јас како селјак имам купено стан пред 20 години, бе. И тоа не се водеше како селјак тогај, разбираш. Ти можеш да бидеш претседател на тоа граѓанско движење, што? Па, тоа сакам да ти кажам, разбираш. Јас лично ќе го предложам, а се тука е. Него јас имам друг проблем. Е, јас сакам да ти кажам дека не ми беше намерата воа да биде тема и вака да го почнеме разговорот. Јас сакам да ви кажам дека со претходните гости разговараваме на различни теми, правиме муабет и сакам некои прашања и вас да ви ги поставам. Како Постави, бе, разбираш, постави. Светско актуелни. Е, сега. Постави. На пример, Трамп е актуелен сега. Така. И на Трамп, нели се чесна вака. Да. И сега прашање има, еве, и прашање. На која страна пацот го прави Трамп? Цаци, само утапа, разбираш, се имам јас проблем, разбираш. Јас сакам и луѓето да чујат, се имам сериозен проблем имам. Ти да го чешлаш Трамп? Жена ми е, остави, чешла сам. Жена ми го сака Трамп, а швалерката моја го сака Путин. Имам проблем, разбираш. Ти имаш шо? И не може да се разберам, разбираш. И јас тоа скоро го дознаех, разбираш. А дека е проблемот, шо? Абе, како дека е проблемот, бе? Па јас не знам шо лајна сам јадел за Америка и за Русија. И со која сам говорил, шо сам говорил. И кога спијам и со двете, и со жена ми, и со швалерката, сон не ме фаќа, Блажо, разбираш. Кога ќе затворам очи, одма почнувам да сонувам снајперисти. Викам, ќе ми направат атентат овие. Ама зошто бе, Ристо, ти сега не ли знаеш на кого шо си лафал ли, тоа ли? Па не знам бе, Блажо, разбираш, нема. Него снајперисти не може, не се Да не ми направат атентат, бе, разбираш. Ами тоа, не може да му направат атентат за тоа што он и кога спие цело време мрда со глава. Ама ости ти што мрда, ја и он нон-стоп сме гаси гаки сме, бе. Па него го промашат, ја може да ме ни крив, ни дужен, ја ништо немам, ни швалерка имам, ни Путин имам, Блажо, ништо немам. Додека не ја решам работата, јас и ти нема да бидеме еден до друг. Ама како така бе, Ристо, сега? Ќе се слушаме, абе ќе слушаме, абе ќе слушаме на Инстаграм. Треба да бидеш среќен тебе некој снајперист да те отепа, бе. Ама знаеш колку славен ќе станеш, бе. Абе, ај сега ти не ме заебавај мене, разбираш сега, тука славен ќе станам. Абе, јас ти знаеш ли колку сум, јас сум. Ситуација напната у светот, јас сум, кој ќе објават CNN, MNN, ситко ќе објават, Ристо, разбираш, отепан од снајперист, а не се знае кој. Па как не се знае, бе? За тебе, тебе ако те отепат, 100 души ќе се пријават дека те отепале, бе. Слушај малку само. Е, ва, разбираш, види. Може ли, од ти, знаеш, од јас сум инфлуенсер, едно селфи да направиме само, додека уште не е. Влева ли раката, влева ли, ја? Ти знаеш ли, ти знаеш ли? Добро, бе, таман сме. Чајот Релакс на Good Nature претставува мешавина од специјално одбрани билки која е збогатена со витамините B3 и B6, што ја прави одличен додаток во вашиот ритуал за релаксација во секој дел од денот. Витамините B3 и B6 придонесуваат за нормална функција на нервниот систем, а чајот Релакс на Good Nature е секогаш добредојден за вас и вашето тело, се конзумира во кој било момент кога ви се потребни спокој и релаксација. Ти знаеш ли дека сум јас инфлуенсер? Да не го праќаш на швалерката оваа. Не, баце, воа. Само на жена ми. Не, баце, не, ако сакаш, него нема ни тур. Ти знаеш дека сум јас инфлуенсер. Не, Цацко не знае. Што е тоа инфлуенсер, бе, разбираш? Што е тоа инфлуенсер? Јас сум инфлуенсер, бе. Што е тоа инфлуенсер, бе? Инфлуенсер си, цело време сликаш такво, тураш слики на Инстаграм, на воа, ноа. И, на пример, сега воа шо е, ќе го туреме на стори. Како? Што е тоа стори, бе, разбираш? Е, море, ви го. Сега воа што се сликаме сега и ја тоа ќе го турам на стори. И сега сите ќе го видат и ти ќе речеш, де, избриши го, ја ти речем, не може да се стори. Више јас не знам што е тоа стори, бе. И сите човеци ги турат работите на стори и сакат демек, да биде, разбирате ли ме? Не разбирате бе вие, бе. Не, тоа, не, знаеш како го викаме у Кавадарци? Како го викате? Се еба, нема јалнаш више. Не, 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 друго е. Шо, се стори нешто, јас не разбирам ништо. Тоа е англиски збор, се стори, да. Да, се стори. Инстаграм, не разбирам, имаш инфлуенсер, инфлуенсер. Како ти кажам сега? Инфлуенсер тие, не воа грипове што фаќат тие, има и такви, ама оти они вршеле као влијание на другите човеци и они после ги Па, добро, бе, Блажо, разбираш, чека малку. Се угледни луѓе у својот ниш, у тоа, Чека, бе, ти знаеш јас колку имам влијание у мојата зграда? Ам ти си инфлуенсер. Колку влијателен ти, дали знаеш? Ама ти не користиш социјални мрежи, ти си влијателен, но тука у аторот, у твојот двор тука си влијателен, имаш у фамилијата. Па шо ми фале? Разбираш. Кога ти те турам на стори, ти знаеш што ќе биде себе? Абе ти нема да можеш да се одбранеш, бе. Абе, од шо да се одбранам, бе? Јас малку атентати сонувам, тука да не ме утепа снајперисти, уште да се бранам, са, од која се бранам, разбираш, нема. Слушај, јас пред да заборавам, едно питање сакам ти поставам. А кога ги сонуваш атентати, овие снајперистите, у чело тука ти директно со снајпер ти одат или оддалеку ги сонуваш како? Море, цаци, разбираш, у главата ми е цевката, тука не може да промаше. Така ги сонувам. Ако со одблизу, тие сон не може да се остваре. Затоа што и ти си чули Зашо, бе, разбираш? Снајперист од 2 сантиметра пука. Зошто е снајперист? Оддалек ќе пука. Нема гајле. Нема гајле. Море, цаци, јас со снајперисти не сум се дружил у животот. Негде ги знам од кај пукат, од колку пукат. Ристо, затоа ти кажувам јас. Ристо и господинот Цацко нека чуе. Многу си суеверен. А ти мислиш оти Трамп нема друга работа, тебе снајперисти. Гледаш, он се ујдисал таму со Елон Маск, таму со Тесла, меса тие акции, макции, само парта, упара му е умот на него, бе. Чека, бе, он тебе ќе ти прави. Не му покуша, нели, увот танк. Чека, бе, малку, што Тесла, бе? Да, Тесла. После се пушти му, ајде, тоа дека сакам да му го дупнат увото, пирс сакал да става. Се сум чујал, не ме правите вие многу прост мене, разбираш, јас чујал сум за Тесла. Елон Маск. Тесла! Јас имам Тесла од дедо ми, имам две Тесли имам дома. Абе, ти кој нема. Со Тесла не се прават пари, бе. Со мотика се прават пари. Ами тука е грешката. Ма тука е грешката. Нас цел живот не учат оти нема леб без мотика, а вие Елон Маск со Тесла види го што направи. И советник му го турија на вие што е на Трамп и сега како да веруеш у денешното образование и у народните мудрости кога ти вика нема леб без мотика, нема ли? И шо сега ја и ти цел живот копаме тамо, разбираш, да разменуваме леб за мотика, а вие со Тесла. Ги мешате термин, ти викаш нема леб без мотика. Па нема де. Ама за Тесла прави муабет. Па ја и за Тесла без мотика. Нема, но не вика нема Тесла без мотика. Абе, јас знаеш што викам, разбираш? Чека да ви кажам нешто. Чека да ви кажам нешто, разбираш? Јас се измеша малку. Не, Тесла, јас Тесла имам цел живот. Тесла имам цел живот. Дедо ми беше занаетчија. Со Тесла работил човек со Тесла. Мотика. И Тесла. И шо мотика, шо Тесла? Ами сега ќе ти објаснам, бе, Рики. Објасни ми. Сега ми се исуша грлото, само малку. Шо ќе ми објасниш? Ќе ми објасниш, разбираш. Видиш. Да, ти шо Тесла? Елон Маск, чујал ли си? Чујал сум и за и шо Тесла тај. Тај ќе влезе. Тај знае ли нешто друго освен Тесла, бе? Тај ќе влезе. Да, знае, он и видел ли е мотика тај, разбираш? На Марс ќе се качи, тоа сакам да ти кажам. А ти го виде ли вака кога поздравуваш? Не, не, го виде, ја го виде. Јас не верувам. А тоа го мрчите сите. Не, не, он покажуваше оти на Марс ќе се качува, него човеците. Добро, тоа друга тема. Грешка му е тоа, на Марс не се оде вака, на долнина е на кај Марс, он скроз има помешано се. Замисли го најдобриот спој, омилениот крцкав Стоби Флипс и богато чоколадно уживање. Тоа е Чоко Стоби. Неочекувано добар, неодоливо вкусен за љубителите на чоколадни задоволства, ова е уникатен вкус кој ги освојува сите генерации. Биди подготвен затоа што еднаш кога ќе го пробаш, секогаш ќе сакаш повеќе. Види, пред да продолжите се, само морам да пренесам од ваквото. Имаме многу честитки од гледачите. Многу му е драго што најпознатите салјаци у државата се гости у денешниот подкаст. Фала. И, фала, и разбираш, има фала, фала. Едно прашање, фала, сакате одма да го одговарате, сакате после. За Ристо и Блажо питање. Дали Wi-Fi-то може да смета на квалитетот на јајцата што ги сецуваат кокошките? Може. Не може. Ајде да те видам се. Еве, не може. Не, не. И теб да те видам, може. А јас знам. Ти знаеш и јас колку кокошки познавам што имат Wi-Fi, разбираш. И ти си у право, јас сум у право. Сега ќе ти објаснам. Твојот рутер. И кокошки, и гуски, знаеш колку познавам, бе, разбираш, што имат Wi-Fi, нема. Wi-Fi-то смета, кај тебе не смета затоа што рутерот ти е подалечко поставен. Ја оти имам дома два рутера, имам појачало у штекерите таму, оти сам инфлуенсер, мора од сегде да ме покрием со интернет. Затоа моите кокошки им смета, да речем. Море, Блажо. Не смета. Види. Ти со погрешни кокошки се дружиш, разбираш. Е, може и тоа е, ама не. Добро, значи да заклучиме на гледачот како еден сублимиран одговор. Може да смета, може и не смета, зависи рутерот дека е поставен. Зависи од кокошарникот. Значи, може и да смета, почитуван гледачу, а може и да не смета. Да. Се зависи кај ти е поставен кокошарникот. Така е. Да. Така е, разбираш. Де уште едно селфи да направиме, Рики, ајде. Ајде бе. Дај, разбираш, тука. Дали има некое прашање? Драги наши подкастери, крај малите екрани и крај малите телефони, и поголеми, не е битно колкави се. Значи, ви слободно може у нашиот подкаст да поставувате прашања и за нашите почитувани гости. Јас се извинувам и кај водителот исто. Да не поставуваат више прашања, мене ми стигат тука, ајде да направиме уште едно селфи вака, оти мене ме чекат сега, треба да одам тамо на инфлуенсерски митинг. Не е проблем. Е, овдека сум. Ја морам да одам, вие терете си го муабето, ја мора да одам. Не, ало, прием, не. Добро, Блажо, разбираш. Не поставувајте више прашања, не поставувајте прашања. Блажо си отиде, разбираш. Цаци, разбираш. Е. Ти знаеш, јас и Блажо колку сме блиски, разбираш. Како? Знаеш, од деца, разбираш. Од преска го слушам како тресе глупости, цело време ми се идеше да му залепам една. Ама ја те осети. Ја те осети и затоа не дозволи. Затоа не дозволи. Сега веќе му ропне една сега пред цел подкастерски аудиториум и почне да обвинат за онлайн насилство. Намерно те прекина јас. Намерно тоа не беше. Добро, сега, јас да ти кажам. Ти си на стилот. Џони, здраво. Стигна ли, бе? Стигнав, али ќе мора да идам, за жал. Ова другарче што ми е диџеј, требало да му зимаат крв, а не може да му ја погодат вената, па ме викна тамо некоја асистенција, треба да направам, така да само да ги поздравам, кој што е тука и ќе се видиме ние. Море ти. Чекај, бе. Ај, и се извинувам, ја мислам, за крв се работи. Ами, ние те најавиме, можда ќе има и питања. Е, ви стално е Шо им е на овие, бе, разбираш? Стално е вака. Шо ова, разбираш, бе? Бог да чува. И на овај ќе му залепе една, разбираш. Иначе, у вакви емисии се случуваат и спонтани работи. Човекот мора да оде на итна интервенција. Кога станува збор за технологија, изборот е јасен. Анхоч е водечкиот технолошки ланец во Македонија со најголем избор на компјутери, лаптопи, смартфони, гейминг опрема, паметни уреди, се на едно место. Тука ќе најдеш десктопи, компјутерски делови и можност да си склопиш компјутер по сопствена желба или да одбереш некоја од нивните подготвени конфигурации создадени за перформанси. Геймери, пазете го ова, најголемиот избор на гейминг опрема во државата, од тастатури, мауси, монитори, до слушалки, геймерски столици, со сите врвни брендови и најнова технологија. Професионален тим, модерни салони и одличен однос цена-квалитет. Најдете ги Анхоч во 20 продажни салони низ Македонија или купувајте онлајн сигурно и брзо на www.anhoch.com. Анхоч, твојата технолошка дестинација. Како што знаете самите, ние во нашиот подкаст, драги наши подкастољубители, ви обеќавме дека ќе имаме повеќе гости. Еве го веќе следниот е веќе дојден, нашиот другарче, нашиот познат, Здраво. Климче од Охрид. Добар ден. Шо е ова Скопје, море? 2 сата паркинг барам овде, све нешто се плашчат, паркинг овде, онде се 1 сат 70 денари, бе. Кај го имат после Охрид скап бил овде. Ево, колава дојдов овде, кој ќе го плати се онде? Јас овде сум дошол овде на гости кај вас, овде сум дојден овде вака, и ти како го викаш онде сега, колана моја, Ама чекај сега, зошто одма на кавга? Па добро, бе, сега, кога одеш на госке, тоа е, кога одеш на госке. Ами кај мене се плаќа. Ами кај мене, кога ќе дојдеш на гости, ќе ти отвориме врата, ќе клаиш, се знаат кај се паркират кола, ќе те пречекат некој. Шо е ова 70 денари, море? 70 и кај вас да не, кај нас ќе ни отворите врата и сатарот директно паѓа брзо. А шо се караш ти, шо идаш Охрид? Зашо идаш ти Охрид? Ами ја не би идам више. Ама јас би дошол овде, не ме викневте вие се, шо барам овде јас? Ама па се жалите, не, нон-стоп ни идете у Охрид, а не ми Чекај малку, чекај малку. Цаци, малку да кажам нешто, разбираш. Слушај, ајде да не се расправаме, да не се караме, разбираш. Слушај, Климче, на мене ми требат белвици. Сакам утре ќе правам гезме, разбираш. Може ли да ми набавиш од негде, разбираш? Белвичина сакаш? Белвичи. Белвичина. Не го терај на клиентелизам, е, утре ќе ти уцени. Ак сакаш. Ами не ме, чекај бе, са, разбираш. Белвичина, ак сакаш, тоа се 26 сантима. 26 сантима, со. А зашо 26 сантима? Белвица сакаш или шо сакаш ти? Ако е 27 сантима, шо е? Тоа не е белвица. Ако е 24 сантима, шо е? Не, бе, 26 сантима е белвица, се знае, то деца не да го прашаш, во Охрид се знае. Чекај бе, разбираш, зашо 26 сантима? Заш така е, шо заш, сакаш ти белвичина или некиш? И доста со таа работа. Ак сакаш белвици, пари. Прошли пат ко ми ги зеде пастрмките овде, ќе ти дам, ти ги донесов пари. Пари овде, вака ќе ми клаиш овде, после белвичина ќе ти носам. Абе, ќе ти платам, разбираш? Шо ќе платиш, бе, као го викаш минатиот пат овде, ме опитва само, ги опитвам тука овие кај има да најдам овде, шо немат? Чек, чек. Ајде се овде, ќе истам јас уште еден сат, ќе ви седам овде јас вака, уште да клаваме тамо на пајакот на паркоматон овде. Шо расправаш ти, бе, разбираш тоа? Драги наши, ќе се научите прво пари овде вака да дајте. Добро, ќе ти платаме, разбираш, шо? Ќе ти кажам јас. Платаме, разбираш. Чекај бе, ало. Ќе ти платаме, разбираш. Е, тоа е, драги наши подкастово љубители. Е, вака ќе ти дојде некој, ќе ти извади од памет. Злато си теравме цело време, сега. Толку е, доста е за денеска, за вие подкаст. Ај, толку е. Не заборавите да си извадите карти за ваквото, за третиот концерт. Оти ви кажа јас, купчето волкаво беше, уште волку остана.